текот на денешниот ден имаме регистрирано 26 пожари на отворен простор, од нив осум се целосно изгаснати, шест се ставени под контрола, додека 12 се активни. Од овие 12 активни, оптимист сум дека добар дел од нив денес ќе бидат ставени под контрола, но за жал овој период од денот избиват и нови пожари. За да добиеме пообјективна претстава, за кратко ќе се качам во полицискиот хеликоптер 171, кој што ќе се упати кон Галичица да помогне во совладување на пожарот на Галичица, но при тоа ќе извршиме хеликоптерско извидување на сите пожари на овој потек и ќе добиеме малку пообјективни информации. Пожарот на територијата на Македонски Брод кон селото Белица и Јасен, ловиштето Јасен, полека го ставаме под контрола. Утрово е забележано само мало чадење и верувам дека денес ќе биде ставен под целосна контрола. Пожарот на Галичица исто така веќе се става под контрола. Имавте комплетна видео изјава во која што ја качивме во групата на Вибер од лицето кое што е одговорно за противпожарна заштита на Националниот парк Галичица. Општина Долнени, општина Новаци, општина Кичево, Валандово, Пласница, Македонски Брод. Со повеќе информации ќе излеземе за околу 2 часа после извршеното извидување.